Македонските граници стануваат шопинг рути. Граѓани од Албанија масовно влегуваат во земјава, но не на прошетка, туку по поевтин живот. Алфа направи обиколка на бензинските пумпи и поголемите маркети долж патот кој води до граничниот премин Ќафасан. Резервоарите до врв се полнат на домашните бензински пумпи, а количките во маркетите брзо се полнат со основните прехранбени производи. Според регионалните споредби, разликите во цените на бензинот и дизелот достигнуваат ниво кое за многумина го оправдува и самото патување. I buy only for my travel. It's not a problem for me, but for the others is a problem. Јас купувам нафта од овде кога одам на долг пат и не е голем проблем за мене. Но за граѓаните на кои секојдневието им зависи од автомобил, посебно за транспортерите и таксистите, високата цена на нафтата е голем проблем. Акцизите кај нас се многу високи. Македонија no. Албанија yes. Во Македонија не е скапа нафтата, а во Албанија е скапа. Бев во Тетово и на одење и враќање наполнив гориво. Yeah, mostly came for things like that, diesel oil. Да, повеќето доаѓаат да наточат нафта. Во Албанија цената е двојно повисока. Но ова не е само приказна за горивото. Во маркетите се почесто може да се слушне албански јазик. Од основните прехранбени производи, леп, млеко, масло, до месови средства за домакинство. Граѓаните од соседството купуваат на големо. Дел од нив вела дека цените се значително поповолни, особено кога се купува во поголеми количини. Неретко доаѓаат организирано со автобус на пазарење во Струга, бидејќи првите маркети се на неколку минути од Ќафасан. For the food, no. Till now. But I think no. Because the government have introduced Не, храната не е поскапа од тука. Албанската влада превзеде мерки за намалување на цените на прехранбените производи. Тоа што доаѓаат во Македонија по храна за мене е погрешно, бидејќи цените во маркетите кај вас и во Албанија се исти. Зошто да ги купувам тука истите артикли со ист квалитет? Но тоа е до менталниот склоп на луѓето. Not all, but some yes. Не се скапи сите производи, но одредени имаат висока цена. Не, за пазаруваме. За пазар. Што пазарите најчесто? Масло ќе име, некој масло да земаме, некој шекер, рис. Поевтино е? Поевтино, малку поевтино. Let's say it was same, just a little bit different. Цените се исти, можеби е малку поевтино, но не премногу. За многумина од Албанија, разликата во цените е доволна причина да се помине границата и да се направи целосна набавка, од гориво до леп. Колони возила со албански регистарски таблички на македонско-албанската граница. Зголемената фреквенција е речиси секојдневна појава. Понекогаш на граничниот премин се чека и со часови. Причината е различните цени во двете соседни земји. Разликите произлегуваат од различните акцизни политики, даноци, транспортни трошоци и динамиката на пазарите во двете земји. Кога тие фактори ќе се спојат, се создава целосен јас, кој граѓаните брзо го препознаваат и го користат.